на кој што едноставно насмевките и радоста кај сите деца, особено кај нивните родители, тоа е тоа што ни укажува дека сме на добар пат. Решивме една, да речеме, идеја обична, како што ми дојде, да направиме некоја песна посветена за овие деца, тоа ми беше желбата. Песната, односно како течеше кратко сѐ околу песната, тоа беше, нормално, прво ја споделив со мојот Војо, другар, кој што речиси, мислам, не речиси, но 100% веќе заедно работиме. Потоа се обративме до многу уметници, врвни уметници, и особено тоа што ми е мене многу мило и драго е што токму тие што јас сакав да бидат дел од песната, тие и се во песната, што ми претставува особено задоволство. Снимањето беше едноставно уживање за сите, мислам, уживање за сите пари, што викаат. Додека се снимаше и во студиото кај Александар Ристовски Принц, додека снимавме и во студиото ProLight, мислам дека едноставно се забавувавме, што беше многу добра основа за да излезе ваков убав производ. Накратко, генерали за песната. Значи, песната, автор музика и текст на песната е, да речеме, единствената Весна Малинова Бабамов, која што, она што, Бранко од Фолтин, Пере од Нокаут, Пеце од Суперхикс, се оние кои што ја направија, значи, дадоа еден посебен белег на песната, што многу ми е мило и драго. Меѓутоа, за да излезе еден убав ваков производ, една ваква убава песна, мислам дека без дечиња нема шанси тоа да биде. Тука во песната многу мило и драго ми е што се вклучија Ева и Филипа, кои што се надежни пејачи, се надевам дека еден ден и ќе се фалиме што едноставно тука биле со нас. И исто така многу, за мене стварно навистина е многу значено што во песната учествува Филип Волкан, тоа е ово момче, кој што освен што прави прекрасни видеа, значи свири фантастично на виолина, тоа го докажа и во песната, го докажа и на школка, едноставно сегде го докажува. Така да тие едноставно ја дадоа еден комплет, да речем, на песната. Тоа ви кажав, дел се, меѓутоа би сакал да ги пофалам сите, затоа што таква соработка, такво едноставно уживање ретко кој може да ни пружи, да нивната радост, нивната насмевка и дружење кое што го покажа на сцената, нас ни беше едноставно мотив да работиме, немаше никакви проблеми. Така да тоа е тоа. Јас мислам дека сега можеме да го погледнеме спотот. Како што можете да видите, значи, сѐ беше уживање, едноставно, спонтано си беше сѐ, како да се знаеме 100 години, како да секој ден да сме заедно. Уште еднаш ви благодарам вам што дојдовте, им благодарам на сите учесници во овој проект, за мене навистина значаен, голем проект, и се надевам дека ова е само добар почеток на нешто и многу поголемо. Браво! сите. Фала ви, се гледаме во некоја друга прилика. Работете со кинокултура. Можам сам да кажам. Селфи, благодарам. Уште еднаш фала ви, убав ден имајте и се гледаме.